централен дневник во 20 часот на КАДАН Телевизија. Добро вечер. Во наредните 30 на минути проследете ги најновите информации од регионот Македонија и светот. Останете со нас, продолжуваме веднаш по најавата за настаните кои го одбележаа денешниот ден. Кавадарчани ставајки го својот подпис на иницијативата за прогласување на Зоран Заев за велепредавник побараа негова институционална одговорност. Проектот е у лидер на Вардарскиот плански регион во функција на малите бизниси. Се реконструира патот кавадарци на Готино. Одговорност од Зоран Заев вчера вечер побараа кавадарчани, ставајќи го својот подпис на иницијативата на граѓанското движење, тие побараа институционална одговорност за Заев. Велат тој со своите постапки докажува дека одработува мрачно сценарио креирано од други странски центри. представајќи го својот подпис на иницијативата на граѓанското движење за одбрана на Македонија. Кавадарчани вчера вечер побараа поведување на постапка за одговорност и велепредавство на Зоран Заев. Скоро два месеци велат анкетираните граѓани Заев и СДСМ го уништуваат угледот на државата, а со самото тоа и угледот на граѓаните од секоја етничка припадност. Но она што најмногу иритира, велат кавадарчани кои во редица чекаа да го стават својот подпис е оддавањето на државни тајни. Делот за грижените граѓани во Република Македонија го давам својот подпис, а со тоа ја давам и својата поддршка на оваа иницијатива организирана од ГДОМ и граѓаните на Република Македонија. Тука сум како граѓанин, поддржувач на оваа граѓанска иницијатива против издавањето на државнички тајни со кои се нарушува интегритетот на Република Македонија, а исто така се загрозува безбедносниот систем на Република Македонија. Во овие години на Македонија се се здоби со еден авторитет на европско ниво преку учество на различни мисии на професионалната војска во Афганистан, во Ирак, така да Македонија со право си го здоби ова реноме и интегритет кој го има денеска. Крајно време е да се стави крај на озборувањата на Заев. Нема логика. Сето ова што се случува не е логично. Според Кавадарчани, Зоран Заев со своите постапки докажува дека одработува мрачно сценарио креирано од други странски центри. Целта била да се внесе страф и раздор во македонското национално ткиво, како и рушење на државниот систем. А, го дадов својот подпис за поддршка и активирање на правдата и правосудниот и вербата во правосудниот систем на Република Македонија. Моја мислење владата ова што го прави го прави за доброто на народот и што поскоро заев да биде кај што е местото со уст, со законските прописи кај што ка треба да биде. Ова што се прави преку преслушување, бламажа на официјалната власт, тоа и објавување на разговори од прислушување, тоа е тешки, тоа се тешки кривични дела и треба да одговарат за ова. Составање на својот подпис на иницијативата, Кавадарчани застанаа во одбрана на уставот и државниот поредок на Република Македонија, потенцирајќи дека Заев мора да добие институционален одговор за неговото незаконско и антидржавно однесување. Собирањето подписи за поведување на постапка за одговорност и велепредавство на Зоран Заев започна пред 2 дена во автокоманда. По Кавадарци, својот подпис на оваа иницијатива го ставија и жителите на Обштина Аеродром. Во соработка со Проектот за експанзија на мале бизнеси, подражанот страна на УСАИТ и Швейцарската влада, Центарот за развој на Вардарскиот плански регион во Кавадарци го имплементираше Проектот во ведување и спроведување на ЕУ Лидер пристапот. Целта на Проектот е подобрување на условите за животно населението во руралните средини. Преку проектот воведување и спроведување на ЕУ лидер пристапот ќе се создаваат услови за подобрување на квалитетот на животот во руралните средини. Првата работилница се одржа во Велес, втората во Кавадарци, на која представници од јавниот, приватниот и граѓанскиот сектор се запознаа со воведувањето на иницијативата ЕУ лидер. Целта на надлежните е да направат стратегија за развој на регионот. Првиот чекор е идентификација на проектите кои подоцна ќе се реализираат. Целта ни е да по микрорегиони одржиме неколку конференција во соработка со УСАИД и со Вардарски плански региони со Швајцарска развојна агенција, да во овие микрорегиони, кои ќе бидат три формирани во Вардарскиот плански регион, да ги промовираме посебно принципите на лидер програмата преку најзаинтересираните чинители во областа на руралниот развој. Проектот во ведување и спроведување на ЕУ лидер пристапот е на самиот почеток. Надлежните очекуваат оваа иницијатива да вроди со плод. во предвид дека и дека Европската Унија ќе ги доделува овие грантови на грантови на веќе регистрирани лагови. Нашата иницијатива на на денешниот состанок и очекување да најзаинтересираните чинители во руралниот развој ги поттикнеме да земат учество во лаговите, односно во локалните акциони групи кои што треба да се регистрираат и како такви ќе учествуваат во изготвувањето на стратегиите за развој на овој микрорегион. И преку таквите стратегии и нивната имплементација може да се користат средства и да се повреќат фондови од Европската Унија како би се реализирале потребите на, за рурален развој на овој микрорегион. Како дел од проектот Теу Лидар, ќе се формираат три локални акциски групи. Тие ќе имаат за цел да ги детектираат проектите, да објавуваат јавни повици и да вршат распределба на средствата за реализација. Локалните групи ќе добиваат одредени средства, кои подоцна на транспарентен начин треба да ги распределуваат. Преку овие работилници го наметнуваме пристапот кој што ќе биде директен, преку директно учество со интерактивна метода, и целта ни е да покажеме дека знаењето се наоѓа во овие луѓе тука и дека тие се тие што треба а, да го развијат својот регион преку едно час два директна работа излезе се она што е знаење кај самите учесници зошто некој што доаѓа надвор од овој микрорегион би знаел повеќе за него и што му треба и како му треба и што треба да се направи од самите луѓе овде. Граѓаните од Кавадарци, Неготино, Росоман и Демиркапија, кои го сочинуваат едниот микрорегион, потребно е заеднички да аплицираат за проектите од лидер програмата и да придонесат за развој на руралните средини. Лидер програмата за обштините од Вардарскиот регион ќе биде достапна за една година. се реконструира патот Кавадарци на Готино. Обновата започнува со потекот од новата болница во Кавадарци до населбата Глишек. Делот патот кој што е најоштетен има големи дупки кои го тежнуваат со обракеот. Освен на овој дел се санираат дупките на повеќе делници во регионот, кои настанаа како последица на ладната зима и врнежите. Нов асфалтен слој ќе добие дел од патот Кавадарци Неготино. Се работи за потегот од новата болница до населбата Глишич за кој веќе подолго време реагираат возачите. Овој дел од делницата е најоштетен и има големи дупки кои го отежнуваат со обраќајот. Деновиве се работи на овој дел, а понатаму ќе биде реконструиран целосно патот Кавадарци Неготино. Освен на овој дел се работи на обновување и санирање на другите улици во градот. Ке бидат асфалтирани сите улици кои се од витална важност за нормално одвивање на сообраќајот. Овој потек е фактички во програмата на владата и неодамна имав состанок со директорот на агенцијата за патишта. Од негова страна бев информиран дека а, токму овој потек, почнувајќи од улица Шишка кон Неготина ќе биде предмет на работење на агенцијата за патишта и еве неодамна видовме дека се крпат ударните дупки на тој потек и се надевам дека за непол месец дека ќе се почне комплетно со реконструкцијата на овој патен правец мислам дека износот беше околу 6 до 7 милиона денари освен во Кавадарци се санираа дупките и на другите делници во регионот оштетувањата на патните правци кои настанаа како последица на продолжената зима ниските температури како и од поплавите кои ја зафатија целата држава ќе бидат целосно санирани да пристапиме кон крпење на ударните дупки кои нели по ова подолго зимо а, се отворија на магистралните регионални пати патни правци кои ги одржува подружница Велес ќе пристапиме на крпење на патните правци Р107 во делот на Маран Глишич на 108 Југов Комерц исто така ќе продолжиме на автопатот од 100 и Димир Капија и од Димир Капија до Чешма кај што е границата и регионалниот пат правец 113 од неготиден од Долни и Горни Дисан. Проблеми со застој на сообраќајот нема да има на далниците кои се реконструираат. Пролетната акција на Македонија пат за крпење на ударните дупки во обштините во Вардарскиот регион продолжува. Се со цел побезбеден сообраќај за граѓаните. Средствата за градежните работи дел се обезбедени од буџетот на локалните самоуправи, а поголем дел се од државната каса. Во своето обраќање по повод Великден митрополитот по Вардарски, господин Агат Ангел на православните верници им порача да се насочат кон духовно доживување на Великденската радост и изрази благодарност до сите христијански верници. Можно е осветувањето на црквата Свети Кирил и Методи да се случи оваа година, изјави тој. Митрополитот по Вардарски, господин Агат Ангел, по повод Христовото Воскресение, Великден, испрати порака, молба и совет до сите христијански верници со цел подигање на јавната свест и православната христијанска култура. Денот на не е ден да се посетуваат гробиштата. Великденската радост се доживува духовно, преку светата тајна причеста, независно од понудата на Великденската трпеза. Според учењето на светите оци тогаш небото е отворено, сите се слободни. Така да нема потреба. Тој ден треба да молитвено да го во срцето да го почувствуваме во воскресението. Тоа се доживува на духовен начин, во срцето да доживиш во воскресението Христово а тоа се доживува преку примањето на светата тајна причес. Истовремено тој изрази и благодарност до вистинските верници, кои за време на великите пости редовно ги посетувале црковните храмови. За време на великите пости, речиси, секој ден црквите ни беа полни. Има многу нови верници, нови млади луѓе што сабота, недела, кога се слободни неделите, нарочито се полни црквите и мене ме радува што ете и во нашиот град веќе почнува да заживува вистинското православно христијанско живење. Митрополитот по Вардарски, господин Агат Ангел, рече дека доколку е можно осветувањето на соборниот храм Цвети Кирил и Методи во Велес да се случи оваа година, тоа ќе биде на посебен датум, кој понатаму би се празнувал и славел како јубилеен ден по повод осветувањето на храмот. Според него, во црквата се доработува фреско живописот, со што целосно би се завршиле подготовките. Манифестацијата Великденско јајце и годинава ја покажа креативноста на младите од градот. На штандови беа изложени експонати и великденски специјалитети од Обштинските училишта, детската градинка, ученичкиот дом, организација на жени пензионерски, како и балетското студио на Бела. Експонатите беа и на продажба, а средствата ќе бидат употребени во хуманитарни цели. Креативни великденски јајца беа изложени на штандови во поливалетниот простор на Основното Обштинско училиште Блаже Конески. Поради временските услови, манифестацијата Великденско јајце се одржа на оваа локација. Јајца во наразлични бои, бој, украсени од вештите раце на децата, но и вработените во општинските училишта. Свои штандови за продажба на великденски јајца, но и други великденски специјалитети има и од ученички од дом Лазар Лазаревски, жените пензионерки, детската градинка Димче Мирчев, како и балетското студио Анабела. Секако ве великденска јајца, добивме различни идеи поготово од интернет во самата изработка имавме голема помош од самите наставници. Имаме јајци изработени од дневниот центар за грижа и парите што ќе ги собереме ќе бидат наменети за нив. Исто така имаме групи од ПХВ кои ќе бидат донирани и за нив. Овие тука се рачна изработка, се трудевме да вам правиме што е мощно поубаво и подобро. На нашиот штант најверојатно има најголем број на изработки, тоа се изработки од сите 6 клона детската градинка, Има некаде може би околу 1000 да јајца и 1000 да експонати и веќе скоро половината отидоа. Нашите мајки беа вредни, нашите деца уште повредни. Имаме многу јајца со балерини, мислам тие први се продадоа. Имаме нешто од прехрамената индустрија како соленки погачи, имаме јајца и некои други слични декорации. Лигданско јајце е манифестација која обшти на Веле се организира веќе неколку години. Гроначалник Кочадиев е задоволен од посетеноста и организацијата на овој настан, кој има и хуманитарен карактер. Хуманитарен карактер има, знаете, има касички, парите ги се наменат ли, у хуманитарни цели, тоа е традиција и тоа е добра ситуација овој момент што се прави на овој начин побудува голем интерес секој сака да донира, секој сака да го има најубавото јајце, најубавата пита да кажеме, постал, разбира се, во моментот. Годинава Великденско јајце дел од програмата на манифестацијата Велесград на културата за 2015 година. Одбележувањето на Меѓународниот ден на ромите е потврда за почитувањето на ромската етничка заедница и незината автентична култура. Активното интегрирање за оваа популација и промоција на недискриминација ќе овозможи еднакво за сите граѓани. Честитка по повод Меѓународниот ден на ромите упати градоначалникот Александар Панов, кој меѓу другото рече дека да општина Кавадарци е една од неколкуте општини која е посветено работи е насочена кон подобрување на социоекономскиот статус на ромите. Здружењето за јакнење организирање на ромската заедница Романо Авази по повод 8 април, меѓународниот ден на ромите, организира протестен марш за гордост и достоинство. Маршот ке стартува од ромската населба Топаана и ќе заврши пред канцеларијата на ромската заедница Романо Авази. Од 1971 кога е одржан првиот светски конгрес на ромите, ромското движење во светот постојано расте, а меѓународниот ден на ромите 8 април се слави во Америка, Африка, Азија, Австралија и Европа. Македонските роми со своите активности даваат голем придонес во екнењето на тоа движење и развојот на ромите. 8 април се одбележува како државен празник и неработен ден за ромите во Македонија. Драмскиот театар со капетанот Джон Пипалфокс и неговиот екипаж денес гостуваше во новата зграда на театарот Јордан Хаджи Константинов Джинот во Велес. Најмладата публика во одушевена од представата. Следното гостување на ансамбл за деца е најавено во месец мај. Драмскиот театар со капетанот Джон Пиплфокс и неговиот екипаж денес гостуваше во новата зграда на театарот Јордан Хаджи Константинов Джинот во Велес. Представата која беше намената за најмладата публика е работена по текст на Душан Радовик, а во режија на Коле Ангеловски. Новата опрема во театарот Джинот предизвик за актерите и ансамблите од Македонија, но уште поголем предизвик е кога представата се игра пред најмладата и наискрената публика, велат актерите. Публиката најмлада е наискрена и тоа е доказ кога тие се срекни и ние сме срекни. Кај нив нема лага, нема ништо, многу чисти емоции префарлија кај нас на на, на сцена и тоа ме прави многу среќен. А според мене не е да се работи пред публика која што е составена од деца бидејќи тоа е најискрената публика и колку и да се увежбуваме ние кога растеме на што треба да се реагира со аплодус на што не децата се онака немале време да научат што е правилно и што не а реагираат точно на тоа што ги забавува искрено најискрено на, искрено, на целиот свет Представата капетано Джон Пипл Фокс својата премиера ја доживеа во ноември минатата година а досега е одиграна преку 30 пати салата е исполнета до последно место децата уживаат да гледаат театарски представи особено ако те изобилуваат со песни и игри и борба против злото, вели режисерот Коле Ангеловски. Постојано е полно, постојано децата уживаат во оваа една представа и како не би уживале кога има бајка за гусери, за борбата нивна против злото, со многу песни, играње, мечување и баш е интересно. И најмладата публика од Велес со ракоплескање и овации го испрати капетанот и екипажот на драмскиот театар. Задоволни од театарската игра, капетанот и неговата борба против злото, насмејани ја напуштија зградата на театарот. Не ми се допадна кога песни, кога му ги сечеа главите на чудовиштето. Сеја беше многу бава. Најмногу ми се допадна на представата кога игра Ова е прва театарска представа за деца во новата зграда на театарот Јорда Хаджи Константинов джинот во Велес, но второ гостување на домашен ансамбл. Минатиот месец гостуваше македонската филхармонија со Петре и Волкот. Следното гостување на ансамбл за деца од раководството на театарот и Обштина Велес го најавуваат во мај. Нормализиране со обраќајот од Скопје кон Велес по автопатот Александар Велики по вчерашниот одрон. Македонија точно 22 години е членка на Обединетите нации. 120 нови социјални станови. Следуваат информациите од Македонија. Екипите на Македонија пато утринава работат на терен за отстранување на големиот одра на автопатот Скопје Велес кај Субагери се отстранува одронот од земја и камења кои се урна вчера предпладне. Сообраќатно пречедно се одбива по една коловозна лента, а се работи на поставување на патна сигнализација за опомена и ослободување на втората коловозна лента. Република Македонија со акламација во Генералното собрание на Обединетите нации на денешен ден пред 22 години беше примена за 181-ва полноправна членка на светската организација. Со тоа беше потврден меѓународно правниот субјективитет на државата по изразената референдумска волја на македонските граѓани на 8 септември 1991 година за самостојна и независна Република Македонија. За членувањето во Обединетите нации беше под привремената референца по ранешна Југословенска република Македонија, поради противењето и притисоците на Грција која не го прифаќа уставното име. Под покровителство на Обединетите нации, Скопје и Атина почнаа разговори за решавање на проблемот, што го има Грција со уставното име на Македонија, кои се уште траат. До сега Република Македонија има воспоставено дипломатски односи со околу 170 држави во светот, а под уставното име е признаено од над 130, меѓу кои и од три постојани членки на Советот за безбедност, САД, Русија и Кина. Лицата од социјален ризик во следните неколку месеци ќе може да се стекнат со можност да го решат своето стамбено прашање. Јавното предпријатие за изградба и стопени сувење со стамбени деловен простор е во завршна фаза од изградбата на три стамбени социјални згради, лоцирени во Демирхисар Ресен и Прилеп. До сега нови начин се сгрижени на 1700 семейства. Војни на јавното предпријатие планира изградба на социјални станови во Македонски брод. Таму планот е да се изградат 10 станови со вкупна површина од 422 метри квадратни. Стамбена зграда со социјални станови предвидена и во Гостивар на површина од 1883 метри квадратни, односно 70 станови. И во Кочини ке се градат 43 стана на површина од 1685 метри квадратни. Проценките се дека изградбата на нови станови ке биде завршена кон на 2016 година. За овие и становите кои се веќе изградени во Демир Хисар Ресен и Прилеп, процедурата за доделување се подготвува во надлежното министерство. Пред две недели премиерот Груевски на Народниот Собир во Штип најави изградба на нови социјални станови. Во Штип до сега, изградени и продадени се 91 стан, а опремени се 40 станови за деца без родители. Во Берово пак изградени 51 социјален стан. Годинава планирано е да започне изградба на нови социјални станови, И тоа 48 стана во Пробиштип, 38 во Виница, 34 во Пехчево, во Свети Николе 54 и во Кочени 43 стана. Упат на руски хакери во Белата куќа. Јордан поднесе резолуција за конфликтот во Јемен. Зелено светло за изградба на руски гасовод. Во продолжение вестите од светот. Белата куќа соопшти дека извештајот кој го објави Сиенан, за упадот на руски хакери во чувствителни делови на незиниот компјутерски систем се однесува на инцидентот кој се случил минатата година и со кој не биле засегнати доверливи информации. Белата куќа одби да коментира кој е одговорен за тој пропуст. Овој извештај не се однесува на нов инцидент, тоа е спекулација за активностите кои Белата куќа ги обелодени лани, изјави незиниот портпарол Марк Стро. Каква било активност од тој вид, ние сметаме за сериозна, а во овој случај веднаш презедовме мерки за да ја процениме и неутрализираме таа ситуација. Наш стаф е да не коментираме кои се извршителите на такви активности, додаде тој. Сијенен јави дека парите во компјутерскиот систем пристигнале од повеќе делови на светот, а хакерите ги прикриле своите траги. Јордан вчера поднесе предлог резолуција до Советот за безбедност на Обединетите нации, со која се бара прекин на ескалирањето на конфликтот во Јемен соопшти дипломатот Светската организација. Според дипломатот, со документот се повикува на оружено ембарго за одделни лица и ке се сигматизира агресијата на шиитските монтовници Хути. Со предлог резолуцијата се бара и постигнување на политичко решение на конфликтот во Јемен и на оѓање начин зитни испораки на хуманитарна помош за населението предходно Советот за соработка на земјите од Персискиот залив предложи предлог резолуција со која се наложува оружено ембарго против хутите. Исходот од дебатата на состанокот во Будимпешта за Гасоводот Турски Тек, кој Русија планира да го гради преку Турција, е позитивен. Министрите за надворешни работи на Македонија, Србија, Унгарија и Грција, согласни за изградбата на Гасоводот, истакнувајќи дека тој ќе придонесе за развој на националните економии и ќе обезбеди енергетска сигурност во регионот. Воспоставување техничка група која ќе разгледува економската оперативност на проектот и создавање на механизам за заедничко привлекување на финансиски фондови се заклучоците кој министерот за надворешни работи Никола Поповски изјави дека се донесени на состанокот во Будимпешта. Фокусот на проектот е да се заобиколи Украина од како кистечо договорот за транспорт на природниот газ преку територијата на оваа земја. Продолжува неизвестноста во домашното кошаркарско првенство, познати осми на финалните групи во ракометниот куп на Македонија. Европско првенство во ракомет до 17 години. Македонија во групата А. Повеќе за ова Ангел Самараков. Неизвестноста во македонскиот кошаркарски шампионат продолжува и понатаму, откако вчера над комисија одлучи над меѓу Карпош, Соколи и Куманово да се одигра во четврток, а веднаш по ова Кумановци цврсто останаа на својот став дека немаат намера да патуваат во Скопје, но управниот одбор на кошаркарскиот клуб Куманово беше донесена одлука целиот случај кој се провлекува веќе подолго време поради неизвршени статутарни промени на Карпош Соколи во акционерско друштво да биде предаден на арбитражна комисија која поитна постапка ќе заседава по жалбата Во сообщението на Комановци е наведено дека почитувањето на законот за спорт е приоритет и дека не се спремни да се надпреваруваат во нерегуларно првенство, а и дека се спремни да известат ФИБА за сите неправилности во нашата лига. Вчера попладне беа излечени осми на финалните групи во ракометниот куп на Македонија, над преорување кој е минатата година госуе екипата на Вардар, токму актуелниот вице шампион на Македонија во групата 1, ќе биде најголемиот фаворит да го одбрани насловот и годинава, а негова прва пречка на домашен терен ќе биде градскиот ракометен клуб Борец од Велес, додека во вториот меч од истоимената група ќе играат Прилеп и Охрид. Конечниот победник од оваа група ќе обезбеди пласман на за вршницата, каде по истиот принцип се очекува расплет од останатите групи. Во група се сместени и тимовите на Металург 2, Лозар, Работнички и Пролет, отретата се Пелистер, Преспа, Зомимак, Вардар Јуниор, додека четвртата група ја сочинуваат Радовиш, Текстилец, Феникс и Металург. Дуелите ќе се одиграат на 18 и 19 април, а Final Force за вршницата е планирана за 16 и 17 мај. Македонската репрезентација за ракометарки до 17 години ќе биде дел од групата А на предстојното европско првенство што ќе се одржи од 13 до 23 август во Скопје. Доматинот има можност да ја одбере својата група, односно откако дополнително ќе бидат извлечени преостанатите земји учеснички на надпреварувањето, а представниците од стручниот штаб на нашата селекција по претходни консултации со Гордана Нацева и Индира Кастратовиќ донесоа одлука за противници во групната фаза да ги имаат репрезентациите на Шведска, Словенија и Чешка. Првиот човек на Ракометната федерација на Македонија, Живко Мукаетов, него го криеше задоволството што Македонија повторно ќе има честа да биде домаќин на едно големо во младинските категории. Натреварите ќе бидат одиграни во салите Борис Трајковски и Јане Сандански. Капитенот за одбојкарската репрезентација Никола Георгиев прогласен за најкорисен играч во француското првенство. Перо Антик со 7 поени во историската победа на Атланта. Ювентус се пласираше во финалето на италијанскиот куб. Вести од меѓународниот спорт. Капитенот на одбојкарската репрезентација на Македонија Никола Ѓорѓиев стигна до да уште едно признание за своата класа. По завршувањето на основниот дел од сезоната во француското првенство беше официјално избран и прогласен за најкорисен играч во францускиот одбојкарски шампионат. Ѓорѓиев минатото лето дојде во тимот на Париз од Турција и веднаш остави силна трага во својот клуб. Струмичанецот моментно е на првото место на листата најдобри поентери и го држи првото место со 608 поени. Помеѓу најдобрите 5 се наоѓа уште еден македонец Јовица Симовски кој е на четвртата позиција со 470 поени, француското првенство е меѓу несилните во Европа, а Парис, кој е првак од минатата сезона, госуи првото место во првиот дел од надпреварувањето. Кошаркарите на Атланта Хокс на домашен терен го декласираа Феникс со високи 96-69, со што стигнаа до 58-та победа сезонова, што е нов клубски рекорд. Нашиот Перо Антич одигра солидна партија и за повеќе од 12 минути минати на теренот успеа да запише 7 поени, 5 скокови и 1 асистенција во дресот на јастребите. Сигурна победа забележа и Сан Антонио над Оклахома, а дербито во Лос Анджелес им припадна на Клиперси, кои дојдаа до тешка победа над Лейкерси. Но останатите превари Нью Орлеан славеше тесно против Гол State, како и Мајами на Чарлот, додека Сакраменто ја победи Мина на домашен терен. Футболерите на Јувентус се многу близко до освојување на двојната круна во Калчо лигата, откако подбраната на Скудето старата дама сино ќе обезбеди пласмани во финалите од италијанскиот национален куп, елиминирајќи ја Фиорентина на Артемио Франки со 0-3, Иоко Фиорентина имаше одлични 2-1 од првиот надправар, а гостите на Стапија без неколку важни играчи. Ювентус притисна од почетокот и до крајот на полувремето водеше со 2-0 со головите на Матри и Переира. Со одличен волеј победата на Ювентус во второто полувреме ја запечати Леонардо Бонучи. Бианконерите во финалето на Копа Италија го чекаат подобриот дуел од помеѓу тимовите на Наполи и Лацио. На надпреварот од Аргентинската футболска лига меѓу екипите Велес и Арсенал, главниот арбитер Херман Делфино ќе биде запишан во историјата на фудбалот како прв судија кој ја сменил својата одлука. Тој најпрво досуди пенал и додели црвен картон на играч на гостите поради наводно играње со рака во својот 16-тник, но одлуката ја промениот како еден од помошниците ја видел повторената снимка на еден од екраните на камерманите покрај аут линијата, па го повика назад на теренот исклучениот фудбалер и го поништи пеналот. Во такви услови аргентинскиот судија се соочува со речиси сигурна казна од матичната федерација, но и од FIFA за нешто што во иднина речиси сигурно ќе биде дел од фудбалот. Делфино важи за еден од најдобрите суди во Јужна Америка, а по мечот изјави дека е свесен за неговата одлука која е против правилата, но потенцира дека совеста му е чиста и не сакал никој да оштети. Денес имавме умерено облачно време со кратки сончеви периоди. Според метеоролозите, утре не очекува слично време. Максималната температура ќе се движи во интервал од 7 до 15 степени, а за време на продолжениот викенд времето ќе биде сончево и потопло со мала до умерена облачност. Со оваа информација го завршуваме дневникот. Ви благодарам на вниманието, имајте пријатна вечер.